Македонија во својата природа е мултикултурно и мултиетничко, мултиконфесионално општество и во тоа се состои нејзиниот потенцијал за нејзиниот развој во сите сфери на општеството. Имавме одлични говорници предходно, јас ќе пробам да дадам еден мал друг агол за да не се повторуваме. Да, Република Северна Македонија нели во својата природа е мултиетничка држава. Во првата деценија од независноста имавме една дебата дали е Македонија на македонците или е на сите нејзини граѓани, а веќе 20 години после рамкомниот договор имаме една друга дебата која не треба да игнорираме, дали Македонија во пракса станува бинационална држава или треба да се почитува она што е нејзината суштина, а тоа е да е мултикултурно општество. Она што не погодува буквално сите е иселувањето, и тоа ги погодува сите граѓани, сите семејства, а вклучително нели сите етнички заедници. Важна е социјалната кохезија во општеството, тоа го спомна повеќето говорници, но јас сакам да дадам еден пример дека тоа во суштина може да значи еден плюс, но не е секогаш клучно за одржувањето на мирот, развојот и односот помеѓу заедниците. Босна и Херцеговина пред војната беше држава во која по сите мерења на сите параметри имаше најголемата социјална кохезија внатре во општеството. Но тоа не е доволно да се не експлодира во еден момент, во еден час, во еден ден, во една недела и така натаму. За одржување на развојот на државата, развојот на општеството, се важни тие односи и помеѓу граѓаните и помеѓу заедниците, но е важен политичкиот систем, институциите, довербата во институциите и наша обврска на сите нас и како граѓани, но и луѓе кои се општествено активни, без разлика дали се политичари, невладин сектори, новинари, е да градиме институции во кои има доверба и институциите да се грижат за граѓаните, а посебно оние кои се најмаргинализирани. И секако, еден, уште еден сектор кој е многу важен, а тоа е политичката сцена. Џабе ако некој вие имате и јака, силна социјална кохезија, џабе ако имате и добри институции, ако поголем дел од политичката сцена тргне да продуцира проблеми. Ние како држава имаме зацртано две стратешки цели. Првата е членството во НАТО, втората е членството во Европската Унија. Го имаме примерот со дебатата во нашето општество околу внесувањето на дел од помалку бројните заедници кои не се спомнати во преамбулата, во Уставот. Јас одговорно тврдам, како некој кој долго години се занимава со ова прашање и да не беше договорот со Бугарија, на патот кон Европската Унија, нас ке ни беше поставено прашањето со неинтегрираните помалку бројни заедници во нашето општество, во нашиот пат како држава кон Европската Унија. Ако сме се одлучиле за преамбула во која се спомнуваат заедници, а сме се одлучиле за една таква преамбула, тогаш сите треба да направиме напор да се интегрираат помалку бројните заедници и да не остануваат маргинализирани заедници, затоа што тоа е важно нели и за општеството, но и е важно за потенцијалот за развојот на нашето општество. Она што се наши надежи е да имаме држава која е функционална демократија, која има функционални институции, да имаме вклучени заедници во носењето на одлуки. Една од препораките на Европската Унија која се проблекува долги години низ извештаите е дека помалку бројните заедници не се доволно вклучени во носењето на одлуките. Да ги оствариме стратешките цели кои се зацртани како држава, нели НАТО го остваривме да влеземе во Европската Унија, да имаме јасна европска перспектива и сите наши различности да ги искористиме и да ги вклучиме во развојот на нашето општество. Стравовите се сосема спротивни од ова, заробена држава и неодговорни институции.
дополнително маргинализирање на заедниците и пораст на примитивниот национализам, изолација на државата од модерниот и развиениот свет, посебно од развиениот демократски свет, и нели стагнација на општеството во сите во неговиот развој. Решенијата ги гледам во почитување на духот на рамковниот договор, кој допринесе да се воспостави мир во нашето општество, да се воспостави вклучување на заедниците, да се подобрат односите, но и да се остваруваат стратешките цели. Преку исполнувањето на рамковниот договор ние имавме исполнувањето на рамковниот договор беше цел на нашиот пат и кон Европската унија за добивање на кандидатскиот статус, но и за членството во НАТО. Дополнителен напор на општеството и на институциите за интегрирање на помалку бројните заедници, посебно во областите на образование, правична застапеност, култура и продуцирање, промовирање на културата на помалку бројните заедници и продуцирање на програма преку која во медиумите ќе се запознаваме повеќе едни со други, ако и живееме едни со други во некои делови едни покрај други. И нели заеднички напор во остварувањето на она што се нарекува стратешка цел на нашата држава и нејзиниот развој, да го убрзаме патот кон Европската унија. Ќе го завршам ова моје излагање со тоа дека правата не се дадени еднаш за секогаш, туку се унапредуваат со контекстот и посебно времето во кое живееме.